Продолжува сериалот од автотрките од шампионатот на Македонија во автомобилизам. Крушево 2009 е следната дестинација каде што беа присутни најдобрите македонски возачи во автомобилизмот. Ова се инсертите од оваа приубава шума. Повторно со нас во студиото Ѓорги Данилов. Добар ден и добредојдовте уште еднаш во студиото на АБ канал телевизија. Ви благодарам на поканата и уште еднаш поздрав до гледачите на АБ телевизија. Ова се оние воведни инсерти во Крушево, на трката Крушево 2009, каде што настапија вкупно 17 возачи, ако не се лажам, таму бевте два дена, како се погодија временските услови, како беше подготвена патеката. Временските услови беа одлични за одбивање на надпреварот, патеката беше супер подготвена. Имавме во саботата 17 возачи, но за жал во неделата стартува само 16. Возачот Јоргиевски Дејан поради проблеми со своето возило не стартуваше во неделата. Ова е веќе официјалното редење на возилата пред официјалното отворање на самата трка, пред самиот почеток, она стандардна процедура. Сите возачи ќе се поредат да го слушнат официјалното отворање од на самата трка. Веќе овдека беа завршени подготовките. Сите кои што беа присутни на трката може во исчекување беа на официјалното прогласување на трката затворена. Истото го направи градоначалникот на Крушево. Да, би сакал да искористам ова привика и да се заблагодарам на помошта што ни ја даде градот Крушево, локалната самоуправа и кои беа соорганизатори со другите клубови кои што организираа трка, за да може да протекне во најдобар можен ред. Така, има публика во Крушево, велат информациите, таму било доста, имало доста народ кој што бил заинтересиран да ја проследи трката. Па да, овие денови Крушево доста знаеме дека актуелно, во истиот ден се започна и други манифестации, така да. Добар ден на сите. Беше доста публика. Сакам да ви се заблагодарам за почетот во нашиот град. Ви посакувам успешна трка на сите натпреварувачи. Ова е традиција која трае од 92-та година. Се надевам дека ќе ја продолжиме и во наредната година ќе организираме и меѓународен натпревар со многу повеќе натпреварувачи и многу повеќе коли да му даме поголемо значење на оваа манифестација. Локалната самоуправа и како општина ја поддржуваме и ви благодарам уште еднаш што сте присутни во нашата општина и среќен среќна трка. Благодарам за отворение. Дека ја гледаме патеката, само ќе споменеме веќе градоначалникот најави дека од следната година трката ќе биде и официјална, односно ќе биде од меѓународен карактер, па докаде се подготовките да добие шанса да биде со меѓународен карактер. ЦЕС, дали има шанса да ја прифати? Па се надеваме дека ќе биде и ова патека прифатена за меѓународни надпревари. Тоа се одлучува некаде после септември, значи на состаноците на Центарот на Европската зона, поради тоа што ова стварно е квалитетна патека со сите предуслови за меѓународна превари. Гледаме, асфалтот не е баш најдобар, но тоа се сидни поправки кои што најверојатно ќе може да се дотераат доколку сака да се добие таква организација. Нова трка, бидејќи станува збор за трка од државниот шампионат на Македонија, немаше ниту еден учесник од странство, од соседството. Најверојатно беа поканети или се практика е да не се покануваат гости кога станува? Не, на овој надпревар исклучително беа само возачите од Македонија, немаше гости и не беа поканети гости од надпреварот Македонија. Ја гледаме патеката, доста интересна. Се чини дека ова е најбезбедна патека од сите оние патеки кои што се возат кај нас. Зборувам од тоа што нема премногу провали и возачите може да бидат посигурни
втора година, па наламу секоја година се одржуваат надпревари од шампионатот на Македонија овде и мислам дека е задоволство на сите надпреварувачи да учествуваат на оваа трка. Ја гледаме патеката, колку свидоци има оваа патека, колку од нив се опасни, поточно речено, или сите се благи свидоци кои што може да се развијат големи брзини? Овде има комбинација да речеме, на сите видови на свидоци. Овде е патека која што бара исключително добра техничка подготвеност и на возачот и на возилото. Поради тоа, би рекол дека е стварно патека за вистинските мајстори. Овде учествува 16 возила, се појавија на главната трка. Гледаме дел од нив, се разбира и сите оние кои што досега можевме да ги прокоментираме: Треневски, Богатиновски, Велковски, Лазаревски, Давидовски, Александр Дјаковски, Никола Порданов. Вие едноставно елитата на македонското возило. Па мислам дека сите кои што оваа година успешно се натрварувааат во македонскиот шампионат присуствуваа и покажа добри резултати, можам да кажам. Се надеваме дека следната година уште повеќе ќе има поголем број на возила, така спомна и градоначалникот. Ова само 16. Финансиските услови дефинитивно се чувствуваат во нашата држава, економската криза, се помалку добро подготвени возила за трки. Па и економската криза влие, меѓутоа чудна работа на овие надпревари во Крушево, секогаш се случува да има помалку возила отколку на другите рископрзински надпревари. Меѓутоа, се ќе направиме се следната година да има што повеќе возила. Возачите сигурно сакаат да возат и сигурно не би ја пропуштили оваа можност. Мислам дека полека повторно ќе се зголемува бројот на вкупно одржани трки во домашниот шампионат. Има најави дека повторно ќе се врати, ќе се установи нова трка Каменица, се враќаат сите оние стари трки. Дали полека автомобилистичкиот спорт во Македонија повторно почнува да заживува? Па секако дека треба време за да мрднеме со малку со повеќе возила и повеќе надпревари. Меѓутоа, секако надпреварите, бројот на надпреварите се многу битна работа за да се малку повеќе популаризира и развие спортот кај нас. Дали полека почнуваат да се јавуваат спонзори кои што би биле заинтересирани да спонзорираат во шампионатот во автомобилизам во Македонија, или се уште е тоа на статус кво, економската криза се уште ја чувствуваат? Недостатокот на спонзорите е главна причина, по мене, од сите проблеми кај сите возачи и тимови кои што навистина не можат успешно да се надпреваруваат. Тоа е главната причина, по мене. Така, ова е веќе подготвен стартот. Виктор Давидовски стартуваше прв, член на Power Sport, го вози своето застава Юго 55, веќе добро познат на целата македонска јавност и на сите гледачи на АБ канал телевизија кои што ги следат автомобилистичките трки во Македонија. Па Виктор Давидовски оваа година навистина бригира во своите возења и на секоја патека скоро поставува нови рекорди во својата класа. Така се случи и овде, постави нов рекорд со време од 4:18.04. Ова е Михајло Лазаревски од Проспорт, автокартинг клубот Проспорт. Само да споменеме дека се возеа две трки, две возења, патеката е должна долга 7200 метри, се земаше резултатот од подобро изнесената трка. Тоа се правилата. Што се однесува до Михајло Лазаревски, како беше неговиот настап според времињата? Одличен, одличен настап на Михајло Лазаревски. Повторно, за прв пат, мислам дека оваа година успешно заврши една рискобрзинска трка. Со одлично време, 4:19.33. Ова е неговото финиширање. Следен на старт на целната рамнина, Владко Наковски, исто така член на автокартинг клубот Проспорт, и тој со застава Юго 55. Ова се возилата од првата класа. Го гледаме неговото возење, одлично се снајде и тој ми се чини на патеката во Крушево. Па и Владко Наковски за прв пат настапува на оваа патека, меѓутоа за секој негово искачување беше се подобар и подобар, и на
второто возење го направи своето најдобро време 4:26:16. Имал одлични настапи во саботните тренинзи, тие поминаа во најдобар ред, ако не се лажам, немаше изготување. Целиот надпревар, значи и тренинзите, саботните и неделата, двете качување поминаа во најдобар ред, без никакви проблеми. Го гледаме Тодор Исиловски, исто така член на... На Сити Рейсинг. На Сити Рейсинг, имаше грешка во исписот, ако не се лажам, мислам дека беше Power Sport, но како и да е, сепак Виктор... Тодор Исиловски го гледаме на патеката. Ова е неговото возење. Тодор Исиловски е еден од најдобрите возачи во Македонија. Тој навистина се уште не може да ги отстрани проблемите на возилото, меѓутоа брилираше и тој во возењето со мали проблеми во возилото, ке, ако ги отстрани, сигурно ќе постигне уште подобро време. Иначе да кажам дека водеше 4:27:51. Ова е Небојша Пепеларовски, уште еден возач на Сити Рейсинг клубот. Тој е петиот кој што стартуваше во првата класа на патеката Крушево 2009. И Небојша Пепеларовски за прв пат ја вози ова стаза. Секое качување него му беше се подобро и подобро и последното негово најдобро време беше 4:36:19. Полекано сигурно прераснуваат во добри водачи, вели прв пат, следната година ќе може да биде многу подобро неговото постигнување. Секако, многу е важно на секој надпревар од рискобрзинските надпревари да се познава добро стазат. Емилијан Чивкаровски, ако не се лажам, прв пат го среќаваме на овогодинешниот надпревар, на овогодинешното надпреварување. Да, Емилијан е возач на АКК Никола Карев. Иначе е тој од доаѓа од Битола и за прв пат се надпреварува оваа година. Дебитант. Дебитант на овој надпревар беше. Како се снајде тој на патеката? А, добро се снајде и тој имаше добро време, 4:37:25, што за дебитант е одлично време. После него ќе стартува Петар Македонски, исто така од Никола Карев, повторно ново име во автомобилистичкиот спорт. Тоа е надпреварувач кој многу долго време се надпреварува во македонскиот шампионат. Вози под псевдонимот Петар Македонски, иначе не радува неговото враќање. Тоа е еден од најстарите водачи во автомобилизот на Македонија и еве оваа година реши да се врати повторно на патеките, што само по себе значи дека сепак автомобилистичкиот спорт има потенцијали и освен новите водачи, еве и старите водачи се враќаат да се надпреваруваат. И тоа можам да кажам доста успешно. На крајот беше четврти во својата класа со време од 4:27:51. Така, затоа реков човекот првпат оваа сезона, мислев, да, се надпреварува. Ова, ова е Владимир Треневски од Swift Racing, 1400 кубни сантиметри, класа N, односно група 1, втора класа возила. Како беше неговото време, Треневски е... Неговото време беше прекрасно, мислам, тој одлично извозе и оваа патека. Продолжи борбата помеѓу него и Игор Богатиновски. Најдоброто време на Владимир Треневски беше 4:10:87, што е за респект и почитување. Мислам дека е трето време било кога постигнато во оваа класа на оваа патека. Го спомна Игор Богатиновски, тој ќе биде следен кој што ќе го видиме на стартот. Тој постигна време вкупно од... Од 4:14:09. Спомна пред малку, биле во неизвестна и понатаму стануваат во неизвестна борба. Ќе биде неизвестен шампионатот до самиот крај? Секако, најнеизвестна борба, мислам дека во целиот шампионат се води помеѓу овие двајца возачи и до крајот ќе биде на секоја трка интересно и ќе уживаме во нивните возења. Го гледаме и понатаму возењето на Игор Богатиновски во втората класа, еве го неговото финиширање. Следен кој што ќе стартува е Марио Велковски. Последен надпреварувач во втората класа вози за автокартинг клубот Никола Карев. Што направи тој во Крушево? Марија Велковски исто имаше добро престување во Крушево. Подобрување имаше и на неговото возило, технички подобрувања. Постигна време од 4:21:85. Марио Велковски, понатаму го гледаме на патеката.
Гледаме дека одлично се снаоѓаат возачите и на оваа патека Крушево, во Крушево. Риско-брзинските натпреварувања во автомобилизмот во Македонија повторно можат да се следат на телевизиите со целосно, односно на телевизија со целосни извештаи. Крсте Трајковски од автокартинг клубот Никола Карев е првиот кој што стартуваше во третата класа група Е1 на возило од 2600 кубни сантиметри, вози со неговото Фијат Ритмо. Што имаме за него да кажеме? Па што да ви кажам, едноставно само можеме да уживаме во неговите возења, во рушењето на сите рекорди кај што настапува. Еве и овдека во првото возење уште тој го сруши рекордот со свениот рекорд на Крушево, кој што претоа беше 3.52, сега е 3.50.75. Значи, можам само да кажам дека сите во Македонија автомобилисти ги радува враќањето и одличното возење на Крсто Трајковски. Ова е Јован Цветановски, исто така од третата класа, од групата Е1, вози за автоклиника. Кое е неговото постигнување? Јован Цветановски имаше време 4.32.13. Само би додал дека во оваа класа возеше Иванчо Мизовски, меѓутоа имаше технички дефекти и не успеа да заврши ниту едно возење до крај. Така, тоа е значи човекот кој што фалеше. Следува класата 4. Треба веќе таа да започнува со Никола Порданов. Д1, 2000 кубни сантиметри, својата Honda Civic. Никола имаше проблеми во првото возење и мало излетување, но во второто возење без никакви оштетување на возилото се врати и постигне време 4.09.63. Токму така го гледаме неговото второ возење и финиширањето од втората трка. Ова е значи втората трка која што тој ја извози. Од првата го немаме. Следува Александар Ѓаковски, автокартинг клуб Никола Скопје, автокартинг клуб Скопје со својата Opel Astra до 2000 кубни сантиметри. Како извозе тој, кое време го постигна? Александар е да се натпреварува ова година за прв пат во шампионатот на Македонија и ова нормално беше првото негово качување на оваа патека, се уште не ја познава доволно, меѓутоа и тој со секое качување ги подобруваше своите времења и негово најдобро време беше 5.30.25. И понатаму го гледаме возењето на Ѓаковски, ја завршува и тој трката, двете возења. Следен Дејан Георгиевски, треба да биде Георгиевски на стартот, односно тоа е Ѓорги Данилов. Што се случи со Дејан Георгиевски, ако беше најавен? Како што ви кажав, Дејан Георгиевски имаше проблеми во саботата, технички дефект имаше на возилото и тој не можеше да го острани, па така во неделата не стартуваше. Така, ова е веќе вашето возење, кое време беше постигнато? Моето најдобро време беше 4.12.82. Сами се појавивте во петата класа. А повторно немаше други возачи, за жал немаше конкуренти, така да мислам дека е многу подобро кога се вози со повеќе конкуренција и би се постигнува подобри резултати. Така, тука некаде заврши овој официјален